До 21, односно до 23 септември, трае рокот за поднесување на документи по распишаниот оглас за избор на најповолен понудувач за изведување на градежни работи до асфалтирање на дел од патните правци кон селата Лешки и Јастребник Кочанско. За оваа намена над 16,5 милиони денари планира да потроши општината Кочани за продолжување на сообраќајното поврзување на селата Лешки и Јастребник. Ова е планирано како дел од реализацијата на годишната програма за реконструкција и изградба на локални патишта и улици во општината. Со дел од средствата се предвидува да се доизградат уште 500 метри од патот Лешки, на кој се работеше, но работите застанаа. За таа цел треба да се направат подготвителни земјени работи и асфалтирање на коловозот со широчина од 3,5 метри. Освен тоа, ќе бидат изградени и странични банкини со широчина од половина метар, како и риголи со бетонски рабници. За целосно поврзување на патот Лешки Кочани Пониква ќе останат за реализација уште 500 метри. Голем дел од средствата ќе бидат инвестирани и во патниот правец кон селото Јастребник, каде се предвидува да се изгради и асфалтира коловоз во должина од над 1 километар. Двата проекти за овие два патни правци добија согласност од Советот на општината Кочани за приоритети, со што општината аплицираше до Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој за добивање на средства од програмата за финансиска поддршка на руралниот развој за оваа година. Паралелно со овие активности, општината Кочани распише и тендер за изградба на улици во село Нивичани и населбата Оризари. Тендерите за оваа намена траат до 16, односно до 18 септември.